Kandidat od za градоначалник од ТМРО Лазар Наумов најави училишен превоз и за основците. Воведување на бесплатен превоз за сите деца од деветолетките кои живеат во селските населби на општина Штип, со нивно носење и враќање до домовите за време на училишната настава на начин како што тоа се прави на секаде во Европа. Во врска со ограничувањата поради пандемијата, Наумов со следниот став. Јас мислам дека треба да се пушти животот да тече нормално, бидејќи короната постои, не можеме да го негираме тоа, треба да продолжиме со животот нормално, спазувајќи ги мерките за држање дистанца, носење маски